Добро вечер, почитувани гледачи. Државната изборна комисија денеска ги потврди 7-те кандидатури за председателските избори на 24 април, како што знаете, на гласачкото ливче ќе бидат Стево Пендаровски, Гордана Силјановска, Стевчо Јакимовски, Ванковска и Таравари и Бујар Османи, и како и Максим Димитриевски. По Бујар Османи и Максим Димитриевски вечерва во студиото е Стевчо Јакимовски. Господин Јакимовски, благодарам што ја прифативте поканата. Неделава сте многу зафатени. Благодарам што најдовте време. Напротив, и благодарам вам што издвојувате време и секој што наоѓале време за поддршка на малите партии. Актуелен сте неделава. Мислам дека ќе имам интересен разговор. Секогаш сум актуелен. Тоа ќе се пее на 24 април во вашиот штаб, али биде тоа не може нам никој ништо или проклета е Америка? Сигурно не е проклета е Америка, а зошто да не е, не може нам никој ништо. Таа ми е так песна што некако синоним за мене и често пати на свадби кога одам и ми ја пеат. Да, тоа беше некако синоним за вас, за пркосот тогаш во на тие избори кога одлучивте сам да излезете и да се спротивставите на големите партии. Сега нема директна некоја последица од ова што ве стави на црната листа Соединетите Американски држави, ако може да се смета таква, денеска е ова Бујар Османи не ве кани на ифтарска вечера, дали ве погоди тоа тешко? А зашто ми ме погодило? Па дека не сте поканет, предпоставам, не векани поради тоа што сте на црната листа на САД. Па има честни луѓе, има и нечесни луѓе, честни исклучоците. Таму така да сме одвоени едни од други. Рековте, јас веројатно и Ванковска спаѓам у честните. Мислите дека тоа е? Да. Имаше многу покани. А што очекувате ви од Бујар Османи? Само ви прикажува дека ќе продолжи да слугува. Имаше шанса Бујар Османи да направи убавини од оваа држава. Тој и неговите другари. Да, тој се смета себе си и кампањата дека ова ќе биде... Европска. Да. Дека тие а кој ги брани до сега да направат Европска Македонија? Европа и Русија. Еве, 8 години и предходно 9 години, односно 7, такви шанси има да направат Европска Македонија. Ама ниту македонците, ниту албанците, ниту бил кој во држава нема такво чувство дека ја направили Европска Македонија. А зошто? Нели требаше, нели водеа војна во Македонија, нели се лееше крв, нели гинеа луѓе и македонци, и албанци, седнавме, се разбравме, требаше да влезат во институциите, сака, тоа беше главната причина за поголемо учество во институциите. Искрен да бидав и јас и целото граѓанство, и македонци, и албанци, сите очекувавме нивното учество во власта да ја зголеми ефикасноста, да ја подобри работата на администрацијата, подобро да функционираат институциите. Дали е тоа така? Па добро, ти е вела дека се што ветиле остварили уште сега председател албанец да има, дека другото горе-долу го реализирале. Како можам јас во Карпош да водам сметка за македонците, а да не ми е битно како живеат и албанците? Се што им ветиле на тие што нив, со нив што биле во војна, а останатите албанци дали живеат добро? И сега... Ако ја слушаме нивната опозиција, вела дека не. Не би сакал да се конфронтирам со нис, го сметам за нечесен гест. Нека му служи на чест. Прво, прашање дали би одел. Зашто искрено, овие денови сум готово секој вечер зафатен со покана за некој ифтар. Нека му е со срека. Ја видовме ние нивната Европа. Денес видов покани има и Пендаровски да има дебати на почетокот и на крајот од кампањата. Има и Таравари некоја иницијатива за во сабота во Тетово на Плоштадо да има некоја дебата. Што ќе правите со Совија? Види, ја неам намери да му шо пиар ми води Османи, мислам, или Таравари, смешна работа. Ќе учествувам на дебати овде кај што ќе ги организирате вие, медиумите, и со посебно задоволство, и ќе биде убаво после секоја дебата да имаме мерење на рейтинзи, да имаме анкети, впрочем, така е, нели, во развиениот свет, развиените земји, и да видиме како, кој, колку му сече паметот, и кој... каков впечаток ќе остави пред граѓаните? Добро. Вие рековте дека сте изненадени од оваа одлука од Соединетите Американски држави да ве стават на црната листа. Немавте никакво навестување дека тоа може да се случи. Ве прашувам бидејќи бевте еден од најгласните против кога дојде таа иницијатива од владата за законот за рестриктивни мерки.
Може би е коинциденција, но дали може би имавте некакви настоја? Ни на крај памет, јас сум против тоа принципиелно. И ко би бил на местото на председателот, јасно тоа би се најенергично би се спротивставил наши граѓани да станат на црни листи и згора на тоа ние да носиме закони со кои што тие луѓе ќе ги репресираме. А сето тоа се носи врз база на наратив, врз база на впечаток или врз база на нечии политики ако не ви се допаѓаат. И потоа да применуваш репресивни мерки кон тие луѓе кои што они ќе ги сметаат за несоодветни за нивните убави политики сегде во светот, вклучувајќи и овде кај нас на Балканот и во Европа. И јас зборувам принципиелно и на крај памет не сум за ова. А искрен да бидам, гледам јас последниве 7-8 месеца само фрчат кривични пријави. Тука ќе нема обвинителство бара некој објаснување за нешто што нема врска. Служби исто. За мене, за службите, за ова. Дури еден представник од органите на прогонот, дури ми се јави еднаш, вика, аве, што мислат овие, дека ние само за нифлике работиме, значи, дури смешно, дури толку, и сега дури излегуваат сите причини, зошто тоа така се правило, тоа се правило да се продуцира што е можна повеќе кривични пријави, за да се каже, види, македонското обвинителство не работи, македонските институции не работи, ајде да го викнеме на помошта и департментот, мислам, тоа е толку провидно и толку смешно. А впрочем, вака да ви кажам, јас сум постојано врз основа на наратив, врз основа на нечи впечаток, врз основа на нечија осуда, врз основа на нечија кампања, цело време нападен. Значи, цело време се така се создаваше услови по завршувањето на изборите 2017 година, наратив за да бидам уапсен, стерчи има станови, има милиони, има... Тоа е цело време. Да овие наводи што ги има во стеј департамент извештаат се горе долу истото што го имаше во обвиненијата што беа против вас. Ништо не е точно, одговорно тврдам пред граѓаните на Република Македонија, апсолутно не е точно, тоа си се обични паушални оценки и размислувања на нивните овде кодоши кои што се ги плакаат секој месец, жал ми што им дават погрешни информации, меѓутоа ако им веруваат, нека продолжат, па ме молам. Да преживам две тешки операции, да ме почести народот после апсења, после притвори, да ме врати на работа и да се бавам со криминал, па изгледа не ме познаваат добро. Како човек би бил јас? Што ум би имал во главата? Че хтебе луѓе, јас сум се откажал од влијание врз тендери, 2 милионски тендер за осветлување, сум го оставил да го работи комисија од сите советнички групи, плюс представници од електрофакултетот, сум се откажал од ингеренција во урбанизмот, целосто сум ги пренал на службите. Значи, единствена општина кај што е ослободена од било како политички притисок, било во зајавни набавки, било во делот на урбанизмот. И токму за тоа да ме обвинуваш. Или па не ова за претходниот мандат. Ако е па за претходниот, е па токму таа нивниот бисер, нивниот светски срам Катица Јанева, па нели таа истражуваше? И на крај заедно буште. Мислам, стварно малку иронија. Моите деца заедно со на листи кај што бил Осама бин Ладен, оние од Дизис, Ратко Младич и така натаму, мислам смешно и срамно. Моите политики се исправни, моето однесување кон граѓанството и кон средствата што ги обезбедуваат граѓаните за функционирање на општината секогаш биле максимално на ниво како треба да се однесува еден раководител. Јас во мојата кариера сум потпишал преку милиарда евра. Преку милиарда евра. Одговорно тврдам дека се сум работел согласно закони и пари никогаш не ме интересирале и јас не сум сребролјубец. Нека се живи здрави, нека се живи здрави и душманите и тие што им помагаат. Завршија се. А впрочем, знаете како, ако е нема ноќ, така ако го нема денот, ако не се душманите, ќе не можеш и добри работи да правиш, така да. Но она што е најбитно, многу луѓе денови ме подржуваат, ме сеуваат, ме охрабруваат и така натаму. Жал ми е што сум јас тој што еве треба да видам можеби предмет да некои граѓани од протест или од освета излезат да гласаат, намешто во ова изборна кампања да дозволиме да биде потполно нормална, да ги спротиставиме ставовите и во една мирна атмосфера граѓаните да се донесат одлука, затоа што
тој е првиот човек на државата наредни 5 години. Тоа е најздраво за демократијата. А дека ова е влијае врз развојот на демократските процеси, јас не сум убеден, ова представува директно мешање во изборната кампања во една држава, тоа е казниво дело, јас вчера поднесов кривична пријава. Поднесов тема, не кажувате на кого се сомневате. Тоа е против еден лица, како би се дознало? Јас имам одредени сознанија, сакам во обвинителство да ги соопштам, спремен сум јас. Јавно не можете да кажете? Не сакам јавно да кажам. Тоа се некои партии, структури во партии, има и дел од партии, има и дел од партии, ги гледате како ликуваат, јас јавно ќе кажам, како не се срамат од ВМРО-ДПМ. Па јас секогаш кога во најтешките денови на ВМРО-ДПМ, јас жестоко сум ги бранал. Треба ли да бидам незгоден и да им одговорам, бе господа, па вие сте апсолутни рекордери по број на луѓе на црна листа. Па вие сте апсолутни рекордери по број на аболицинирани лица. Па вие сте апсолутни рекордери по број на децении поминати во затвор од вашата партија. Зашто ме терате вака да ви одговорам? Зашто се обидувате во ваква ситуација да бидете крајно некоректни, безобразни, да употребувате зборови што не треба да ги употребувате? Наместо, јас зборувам принципијално. Јас дури и на рами Смерков го побарав за да му се јавам, да му кажам дека уште тогаш кога беше дека не се сложувам со ова и дека без разлика јас може да кажам нешто за Мерко, обично пежоративно за неговиот универзитет така натаму, меѓутоа јас за Рами Смерков мислам дека е добар градоначелник и дека на пример он е еден добар пример за успех на нашата територијална поделба, каде што ние многу се плашевме како градоначелници албанци ќе се однесуваат врз голем дел од македонското население, меѓутоа човекот е сосем обратно. Не го почитуваат и македонци, албанци. Истото можам да го кажам и за Фатмир Дехари. Значи, ние жал ми е што такви, да речем, успешни, ние приказни. Па тоа е најбитно за нас, за граѓанството, да некој влијае сериозно и добро врз етничките, да смирување на етничките тензии, во исто време да биде добар сервис на граѓаните. А сега, па и таму, нели, слушавме дека има 13 кривични пријави, отидува обвинители. Да, поднесуваат и сега обвинения. Ќе видиме како ќе завршат и работи. Мислите дека ВМРО-ДПМ не може до толку да има влијание на американската амбасада или нивните администрации? Прво ликува. Второ, голем проблем е што видоа дека на анкетите многу малце ми бега Пендаровски, нешто повеќе Гордана Селјановска и веќе почна да прават вкрстени анкети. Што ако влеземе во втор круг и јас и Гордана Селјановска, резултатите им се лоши, ветувањата им се големи. Кој е анкета од тоа што ја видовме деновиве? Па правиме ми анкети, како тие мислат, да, тие имат тие, вие, да. Што им затреба одма вадат од фиока да ја постават, ами тие имаат прави анкети, и ние имаме исто така. Овие што ги објавува МТВ, не си тие. Нека се ги објавуваат анкетите, имаме и ние вистински анкети. И од друга страна, има дадено ветување за промена на уставот и останатите работи што треба се слушат со Бугарија, ама треба да им се трнат тие што им сметаат. Истата ситуација како пред референдумот. И тогаш, нели, ме притвараа, ме пустеа, сеќавате Арвери, кога правев? Да ме прашувам, зашто Америка е сепак најмоќна држава во светот, имаат силна разузнавачка структура низ целиот свет. Не знам дали може некој туку така лесно да ги изманипулира, да ги доведе. Како тоа разузнавање, бе, луѓе, значи, еден од редките што ме повикуваат кога се дава крв во американска амбасада. Оваа година, кога бехме... на 4. јули, да. На 4. јули, викам, зашто волку малку, а викам и на тите години доаѓаше кој треба и кој не треба. Кога сме поканили, он си носи со него некој друг, па се чудиме зошто тој дошол, а не требал да дојде. Сега строго редуцирана листа. Пред 5-6 месеца бев повикам во амбасадата за одредени сугестии што има да ни ги дадат. И така натаму, минатата недела беше директорот на ИРИ кај нас во партија да ни презентира одредени анкети на фокус групи и така натаму. Значи, изненадени се и нашите служби. Добро, сега вие велите дека ова е директно мешање во изборите. А што е? Па не, сега, да не малку претенциозно, бидејќи са 7 кандидати. Има, според анкетите, барем тие што се јавно, са вие велите дека има и други анкети, таму не сте меѓу фаворитите, таму се Силјановска. А кај ќе избегав јас во наредните 2 месеца, ќе избегав негде? Ке ќе знам што очекува. Или што не го сториле тоа, еве месец дена предходно.
Кај очекуваат после? На кого сака да му помогнат на овој начин американците, на опозицијата или на власта? Епа, на тој што, на тој што ветува дека ќе ги заврши работите веднаш после изборите. Аха, значи на опозицијата, бидејќи Мицковски вели дека вие сте опозиција на опозицијата. Гледате како ликува сега за таа работа. Само јас јавно сакам да ви кажам, ќе заигра мечката и пред вашиот двор. Играше долго. Многу со срека и многу со радост, многу со тапани, со сирени, со коли доаѓате на власт, ама многу мачно си одите. После барате аболиција, го барате Страсбур и така натаму. Многу потешко ви е. Ја машки доаѓам на власт, машки си одам и така ќе биде секогаш и секогаш достоинствено ќе се однесувам и одговорно ќе си ги обавам своите функции, а напади нека има. И така треба да има. Впрочем, никогаш јас со лесно во политиката не сум се бавил, што вика, негош не боим се и така дали, и така дали. Вие се разделивте со ВМРО да помене прилично бурно после тие избори 2021, но сега ве слушав на еден подкаст, рековте дека имате, одржувате некакви контакти со Груевски, сте се виделе во декември, да не е ова поради тие контакти може би со Груевски, тоа е еден од првите што се најде на американска страна. Да, а што има тоа врска? За разлика од нив кои се спремни у чаша вода да го удават Груевски, само кога некој би им рекол, доаѓате сигурно на власт. Зашто? Ако со човекот сум имал коректни односи, што цел свет ако бега од него, треба да бегаме, и јас со човекот имал коректни односи према мене и нема зошто. Зошто би требало јас да бегам од него? Зошто треба да него почитувам? Груевски имал грешки, но имал и добри работи. И денеска многу граѓани мислат дека тој бил добар премиер. И што е тука спорно? Добро. Зошто не се сети некој пред Груевски да ни продаде земјиште по едно евро? Зошто не се сети пред Груевски некој да не ги легализира сите дивоградби? 430.000 граѓани во Македонија видоаеро таа работа. Зошто пред него некој не се потруди да направи спортски сали, не знам, игралишта? Зошто не почна пред него некој автоп? Гледате, ние сега автопатот започнат. Како заробена држава, сега, добро реков, ти имаше и предности и мани, како и сите политичари. Сакав да ве прашам, сега имаме тука, тука едно прашање. Посрекни сме сега или 2016? Имаше сега некоја анкета, да нови. И што кажува? Па, пак сме во несречните. А, во несречните. Да. Епа, а кој ни ја скрои вралата 2016? Кој ни го направи тој инжиниринг? Па, Груевски повторно, и Заев, тој, да. Груевски и Заев, не е Груевски и Заев. Добро знаеме кој ни го скрои тој инжиниринг. Па сега тие истите повторно го прават инжиниринг, да ни изберат председател и пак да ни направат влада и пак ние да бидеме несрекни. Како може кога толку многу не сакаат, се ни сугерираат некои работи? Сега тоа ме прашам, велите дека сега, пасте, ова што ви го прават вас е исто на тоа што му го прават на Орбан, што му го прават на Вучич. А како е? Ама што им фали ни? Втора деценија се вече на власт, ништо не им фали, дори немаат ни опозицијата. И интересно. Вучич, колку напредува, добро, Сухиле, добар. Да. Колку напредува Будимпешта, Унгарија, економски страшно напредува. Знаете ли колку странски инвестиции има во Будимпешта? Срби што така. Погледайте растот на бруто обштествениот производ. Па погледнете го развојот на мојата обштествени. Нема, ништо американците не им прават. Си владеат. И па ништо, нек ни амбасадорот на Соединените американски држави бара јавно веќе да не го подржуваат, да не се кандидира Орбан и така натаму. А по друга страна, Трамп вели, Орбан е добар дечко, треба да се подржи. Кога сме кај знаете што? Во кошарката се вели дали знаеш да играш под прицок. Кога противничката екипа има пресинг кон тебе, дали знаеш да ја пренесеш топката, дали знаеш во тој момент да ја изведеш акцијата. А секундите течат. Да, секундите течат. Е, јас сум играч кој знам да играм под притисок. И еве, јавноста може на лице место да види како се однесува нивниот председателски кандидат под притисок. Па ние имаме председателски кандидати, да не речам и кои би слушнале дека се на црна листа, тие во несвест би паднале. Било каков притисок од страна, тие веднаш попуштаат. Еве, јавноста може да види како нивниот иден председател би се однесувал во евентуални притисоци. Да, ова, ова. Оти таму не е меди млеко, таму не е само седи во вилата на водна и уживај си тука, нека пеат врапчињата околу. Значи, не е така. Има тешки ситуации и тоа е битно како се спремен во такви ситуации да одговориш. Оно што јас можам да го ветам е само дека секојаш ќе видат интересите на Република Македонија на прво место. Македонија на прво место. Ништо повеќе од тоа. Добро, да закружиме оваа анализа околу можните причини за вашето ставање на црна листа со
прашањето дали може би имаше некакво влијание тоа што бевте во Москва 2017, бевте таму со Путин, сега после војнава со Украина гледаме тоа како е поделен светот. Не, сум се видел со Путин. Имате ли некакви контакти со... Да ви кажем, мислам, не ни знам кој амбасадор руски овде. Еднаш побара средба, дојде го прими, нити знам кој амбасадор, нити апсолутно. Кога би било така, тогаш јас би имал контакти со амбасади, со амбасадата, со представници, веројатно, не знам. Апсолутно не е тоа точно. Зашто гледате дека та наративот е тој, дека се Европа ние, и Русија, имаме членови на парламент, имаме лидери на партии кои константно си одат во Москва, па што им фали нив? Константно си одат и има некако проблем. Значи не може да е тоа. Нити кријат. Не мислите, добро, ние, вака, господин Акимовски. Па ние, јас нека ми извини Јанко Бачев, ќе го спомнам. Знаете кој е неговиот наратив, на неговата партија? Да, единствена Македонија, јас... му се вика и партијата исто така, како Путин. Така, зашто не го стават на црна листа Јанко Бачев? Не им представува опасност за нивните политики, за нивните прекрасни политики овде во на Балканот и за Република Македонија, и тие не им представуваат никаква опасност. И тоа е причината зашто тоа не го прават така. Да, ама, вие, се може би некако Ванковска, не барате да излеземе од НАТО, ама сметавте дека тоа дека не треба да влеземе по тие причини. Каков е вашиот став за тоа? Јас сметав дека ние членка на НАТО ќе станеме без да го промениме името. Ако малку пратиш геополитика, се гледаше од сателит дека се подготвува војна. Што не викаше кои ти ни стоите на линијата на огнот? Ги загрозувате нашите интереси. Значи, мораше да се затвори јужното крило на НАТО. Ние само требаше да издржиме и под референцата фирм ние ќе влеземе во НАТО. Ето тоа беше ништо повеќе. Ете тоа е дали си мекуш или можеш да издржиш. Тоа е нашата грешка која плативме скапо. И сега ќе прашам. Чекайте ми, луѓе. До тамо не понижија да извинат гледачите, да се наведнуваме и да ги брусиме шактите, капаците од шактите. Така ли беше? Е дали другата страна има исполнено еден микрон од договорот? Зашто некогаш не отидат таму да прашат некого? Зашто некого таму не стават на црна листа за неисполнување на меѓународен подпишен договор? 17 пресуди на судот во Страсбург од Бугарија, како еднаш не се најдат да стават некој од бугарските званичници на црна листа за неспроведување, пазете, на пресуди за човекови права, за цела етничка заедница. Постојано и постојано се враќаат овде кон нашиот народ, кон притисоци врз нашите званичници да попуштаат и да подпуштаат и натаму, и натаму, и натаму. Што е тоа што е несоодветно за македонската политика, што го пропагирам? Не може да се менува уставот. Мора да се направи пакет. Мора да се разрешат сите прашања. Дали сме нација од 44-та, или сме откако постоиме? Дали нашиот јазик е бугарско нарече, или е наш автентичен јазик? И дали дејците, включувајќи го Седелчев, тоа ше наши македонски револуционери, или тоа, како што викат тие, се българи? И дали нашата историја, како што викат, е фалшлива, споделена, или пак е бугарска историја? Мора да ги речистиме комплет. Ние немаме дилеми. Се, ако мислите Бугарија да го прифати ова, како тие барат сето тоа да се рачисти? Како? Ајде ги внесеме в уставот и после почнува следниот. Ај сега признате се дека 144-та Сталин ве направил нација. Па ај признате се дека сте диалект на бугарскиот, мислите, нема да запрат тука уцели. Значи нема да, дајте да го затвориме целиот пакет. Лесна работа, ќе ги изгласаме, ќе влезат. Ама дајте да затвориме. Дали ние прекинавме да ги викаме фашисти? Дали ги брусевме плочите? Почна да што пишува погинато од фашистички, бугарски фашистички куршум, сега погинале луѓето од залутен куршум. Нема проблем. Еве, така се договориле Германија и Франција, Германија и Чешка, Германија и Полска за доброто во Европа. Нема... Па тоа мала ли е одстапка? Сега на 7-ми треба да ги чествуваме ваташките младенци. Што разбирале тие деца од политика и од комунизам? Што се така зверски убиени пред очите на нивните родители? И тоа сето тоа треба да го голтнеме, и сме го голтнале. Кажете ни, која отстапка ја направиле тие? Па тие, Боран, море може да каже, добро, вие сте нација како сите останати. Добро, долго сте во политиката, вие знаете, овој проблем е уште подолго, отколку што сте вие во политиката. Гоце, вак сега. Вак. Колку е реално да се очекува дека Бугарија би ги променила нивните наративи? Па тоа е проблем, зашто не извршат таму? Како да ги натераме ние? Зашто како тоа нас не натеруват? Зашто таму не стават некого на црна листа? Зашто таму не го направат притисокот?
Тие се во Европската Да се разбереме. Русија е земја доволна само за себе. По богатства економски, по енергетика, по технички достигнувања и така натаму. Меѓутоа и таа гледа да се интегрира. Гледа се ако прави БРИКС, претходно беше членка на G20, на значи секоја земја гледа да се интегрира и ние како мала земја мораме да се интегрираме. Значи Тито откако го напушти источниот лагер, го формира покретот на неврзаните. Тоа е јасно дека ние мора да влеземе во интегративни процеси. Каде, прашање са, како влегу... или... не само сам, не а? Само прашање како ние влегуваме во тие интегративни процеси, тотално омаловажени, тотално обесчестени, без да влезеш, тотално обезличени, без етитет, без ништо. Па гледате ли вие, ние имаме кандидати... Цело време вели дека го заштитила македонскиот јазик, дека... Кој дека? Па власта, и Пендаровски, и Османи, цело време говорат... Овие европејците дека... што ќе јадат да, ифтари. Европскиот фронт, да. Па ние имаме председателски кандидати кои велат да се смени уставот и биде граѓански. Замислете какво непознавање на политиката. Замислете каква политичност. Па уште во уставот стои македонци. Нигде на друго место не стои. Во ниједен документ не стои македонци. Уште во уставот стои. Па тоа сакаат они. И таму да збришем и завршена работа е со нас македонците. Ама тоа е резултат на немање искуство, на недоволно познавање на политика. Не е само да читаш закони, да читаш учебници. Значи политиката треба се знае, опасностите треба се превенираат. Треба се прати што се случува во светот. Ние живееме во некој страшно опасно време. Франција спрема војска да праќа во Украина. Што мислите, тоа така едноставно ќе гледате дека се повеќе и повеќе. Затоа сакам да ја прашам сега Европска унија и Соединените американски држави на проширувањето гледаат и како на безбедносно прашање, апропо војна во Украина. Што не го решат? Сите ние заедно сме безбедни ако па ние сме сите заедно бе гоце 15 милиона, 10 милиона украинци примија вака. Ни безбедносно да ги проверат ни било што. 10 милиона како 2 ги примија. А ние сме сите 15 милиона. А што, јас ке одам за Европа, татко ми, мајка ми ке оди, сите ке тркнеме кон Европа. Што сме ние толку проблем? Зборам истото го зборам. И за Албанија истото го зборам. Не верувате дека 2030 ќе има проширување? Тие велат дека сега тоа е процес и дека треба сите... Јас го поддржувам овој процесот Отворен Балкан. И дури мислам дека ние треба да се координираме и треба да имаме заедничка политика и визави Европската унија. Како можам како сосед да аплаудирам на тоа што и се случи на Албанија, да ја кажат, види, сте уапсили тамо еден градоначелник по потекло грк, затоа Грција става вето. Тоа да биде причина за земјата да не отвори преговори. Секогаш ќе ни наоѓаат зошто и како, а во суштина е битката меѓу Франција и Германија во Европскиот парламент, плашејќи се Франција дека земјите од Западниот Балкан, како резултат на економските врски, дека сите ќе бидат про-германски ориентирани и дека тука мојта ќе ја губи Франција. И тоа е практично, ние сме на тој, економските на врски на регионов се со Германија. Да, и дека сме повеќе про-германски сите ориентирани отколку про-француски и тука е главната битка меѓу нив и ние тука страдаме. Но затоа во таа ситуација, ние да кажеме, добро, ние сме подготвени, ние не се откажуваме од европскиот пат. Одиме кон европскиот пат, но ако не влеземе до 2030, ние ќе се отвараме нови шанси за развој на нашата држава, ќе склучуваме договори со други држави, договори за слободна трговија, нас не треба да влезат инвеститори, нас не треба да се вработуваат луѓе, нас не треба децата да останат овде, нема што така како вие што сте го замислиле. Ние да стоиме овде, да се празни држава, да носиме сега непалци, а децата да ги пратиме таму, нека извинат. Мислите ли дека има реална можност да се убедат и Европската унија и особено Бугарија, зашто Бугарија ставаше вето со години да се повлечат од овој услов. Еве и ВМРО-ДПМНЕ и нивната кандидатка зборува слично, тие предлагаат на крајот од процесот да биде тоа внесување на Бугарите во уставот, но за тоа треба да се убедат и Европската унија. Ама најмал проблем е внесување на Бугарите бе луѓе во уставот. Проблемот се овие 3-4 работи што ги кажувам другите. Ама, за да почнеме да говориме. Зашто го завараваме народот? Така вика, нема проблеми. Влегуваме во ЕУ и во НАТО само да го сменим името. Ама дали влегуваме? Са истите лаги повторно се ги кажуваат. За разлика од нив, јас сум политичар што никогаш народот не сум го излажал. И не го лажам. Ќе кажам тоа што не сака да слушне, колку и да тоа не биде интересно и колку е тоа за осудително страна на народот, но затоа си ти се квалификуваш да ја водиш државата. И мораш да носиш вистински одлуки и да не го лажеш собствениот народ. Да му ги кажеш сите опасности. Ќе го направим ова,
Значи, го подпишавме прво оној договорот за добрососедство, што го подпиша Заев, како беше во август месец на Илинден, така беше? Со Борисов 2017, да. Така? Колку беа срекни, колку ќе не подржува кај Европејскиот сојуз, како не подржува? Ова е нивното подржување. Се вика љубави, што ти не? Се праќа љубавни пороки. Наврат на нас го подпишавме после она што ни го испратија. Пазите, французите има предлог, отиде во бугарскиот парламент, го сменија и ни го дадува нас како француски. И сега што треба да кажам, за да не бидам на црна листа, да кажам, да, тоа е француски предлог. Не, бре, тоа е француски предлог, тоа е бугарски предлог. И сега го подпишавме тоа. Ајде сега имате следно. Следно е уставот, кој ќе го завршиме тоа, ајде сега ќе си кажете дека сте од 44-та нација, пред тоа не сте биле нација, дека вашиот јазик е бугарско нарече. Како може да се откажеме од Гоце Делчев? Врз основа на тоа што Гоце Делчев учел во екзартиска гимназија дека он е бугарин, па према тоа и Михајло Апостолски треба да биде србин, пошто учел во српски воени гимназии и генералштабни школи таму завршувал и така натаму. Така ли треба да ги... Проблемот е тоа што влегува во политиката, тоа треба историчарите да си го расчитуваат. Много го кажувате. Нека си разговарат историчарите, ако факти извадат дека е тоа така како тие што велат, поготово околу овие работи, околу првите две работи, околу идентитетот и околу јазок, треба да кажем, не сакаме за тоа да разговараме. Нема разговор за тоа прашање. Околу историчките ликови, нека си разговарат историчарите, може никогаш не се договорат. Ама како може тоа да биде пречка за да ние влеземе во Европската унија? Кажете ми некоја друга земја била во кој интегративен процес да се поставувале идентитетски прашања? Па, што ќе биде ако се отворат историски прашања меѓу Србија и Хрватска? Меѓу Хрватска и Босна? Проблемот е едногласноста и тоа што Грција и Бугарија се внатре и ја користат позицијата, ја користат овие 20. Ама проблемот е кај на што ние секогаш водиме предвидлива политика. Тие многу добро не читаат нас и знаат кои ќе бидат нашите потези. Ако ние водиме политика која што е непредвидлива, тие не знаат да знаат како ние се однесуваме, ќе видите како поинаку ќе го сменат односот кон Република Македонија.